почитувани медиуми, ми претставува особена чест што денес сум тука во Регионалниот ресурсен центар за слепи лица во општина Битола, за да го одбележиме Светскиот ден на белиот стап. Како претставник на власта од Битола, ми претставува не само обврска, туку и чест и задоволство секогаш да бидам меѓу своите граѓани, за да ги слушнам нивните потреби и за да можеме да им излеземе во пресрет. Овој ресурсен центар е формиран нешто повеќе од пред година и пол во соработка на централната власт, локалната власт и UNDP и делува како центар за слепите лица, каде што тие најчесто се среќаваат, се дружат и каде што можеме заедно да седнеме да разговараме и да ги слушнеме нивните потреби. Она што сакам да го истакнам е дека докажавме дека сме одговорна власт и дека се грижиме за сите граѓани од сите категории. Неодамна во собраниска процедура веќе влезе Законот за заштита од дискриминација, со што уште еднаш покажавме дека сме отворено општество и општество кое што не признава никаква дискриминација по никаков однос. Како претставник од Битола, секогаш ќе бидам тука за моите сограѓани, за да ги слушнам нивните потреби и за да можеме активно да ги решаваме нивните проблеми.